Почитувани граѓани, почитувани медиуми, денеска Оделението за култура спорт при Општина Куманово ви информира дека објавуваме јавен повик за прибирање на предлог проекти за организирање на културни манифестации и настани во областта на културата за 2024 година преку Општина Куманово. Јавниот оглас е објавен на вчерашниот ден, на 16.10.2023 година, согласно правилникот донесен од страна на градоначалникот Максим Димитриевски, и истиот ќе биде, ќе трае 30 дена, односно до 16.11.2023 година. Критериумите, потребната документација, рокот, начинот на доставување на барањата, детално се објаснети во самиот повик, но исто така ние како сектор секогаш сме во интерес на граѓаните и секогаш соработуваме со нив, додека имаат и доколку имаат неколку прашања, ние им стоиме на располагање. Водејќи се од предходното искуство, ги обхрабруваме сите јавни институции, здруженија, невладени организации, фондации и останатите правни лица кои имаат цели, задачи и регистрирана дејност во областта на културата или социјално-хуманистата дејност, ја ги исполнуваат условите да се пријават со нови идеи и проекти кои ќе ја збогатат културната програма на нашиот град. Сите проекти кои ги исполнуваат условите ќе бидат и ќе имаат најголем интерес за развој и напредување на културата, ќе бидат дел од програмата за културни манифестации, односно програмата на секторот за култура, спорт, социјална заштита, здравствена заштита и заштита на деца за тековната 2024 година, која ќе биде предложена на Советот на Општина Куманово. Финансиската рамка за доделување на средствата преку овој јавен повик ќе биде дефинирање согласно буџетот. Ние се уште не го знаеме деталниот буџет за Општина Куманово за тековната 24-та година и според тоа ќе биде определен во програмата за културни манифестации. Јавниот повик може да сами приметувате дека се покажа како успешна алетка за транспарентност и начинот на кој се поддржуваат традиционалните културни настани, но и да се даде можност на младите за нови креативни донесени и младински иновативни здруженија со нови идеи, нови проекти и така натаму. За подсетување дека и во текот на оваа година се одржуваат уште настани, манифестации и фестивали со поддршка на Општина Куманово преку јавниот повик кои исто така беа одлично прифатени од посетителите на нашиот град. Исто така би сакал да ги потикнам сите млади да не се срамат, да прашуваат и секако сите се добредојдени. Исто така благодарно на сите учесници кои дадоа свој допринес за културно воздигнување на Општина Куманово и најголема благодарам на вас медиумите, бидејќи без вас сите овие настани нема толку да бидат проследени и манифестирани. Ви благодарам. Желе прашања? Може, повелете. За прославата на 11 ноември, денот на градот, колку средства се предвидени од буџетот?